И лами во чевливе, и не се жали оти тесни ти се. Ниту уста да отвориш ако петицата надвор ти излегува, или ако ти крварат прстите внатре. Ела, само ела ми во чевливе и со нив да изврвиш еден цел живот. Со сите ноќи неспани и денови во кои со себе не сум знаела како на крај да излезам од мака. Во нив да поодиш 52 години. Без збор да зуцнеш и без солза во око да ти светне, ела ми во чевливе. Па тогаш можеби ќе имаш право, кога веќе желба имаш, да ме судиш и осудуваш, да ми кажеш како требало или како не требало да сторам, да ме искараш, да ме поучиш, пат да ми покажеш. Ела ми во чевливе. Или можеби не. Можеби е попаметно во твоите чевли да си останеш, оти не е толку лесно како што се чини, во туѓи чевли да одиш и туѓо гајле да береш, кога треба и туѓите маки да ги јадеш. Одстрана најлесно и најудобно е кога паметуваш и кажуваш како треба. Оти секој од нас најумен е кога на другиот треба да му каже како патот да го оди. Ела, еве пред било што за било кој да зборнеш, ела и неговите чевли пред себе стави ги. Имај храброст ногата во нив да ја пикнеш. И сѐ на своја кожа да сетиш радост, ама и бол смеа, ама и тага добивка, ама и загуба. Оти најлесно се суди за оној во чии чевли не си. Најлесно се плука по оној во чија кожа не си се разбудил. Само ела. Ела ми во чевлите, ела ми во животот, ама од мојата страна. И тогаш, ете тогаш ќе знаеш пошто си плукнал и кому си судел, кому си пресудил со збор и укор.